Фолклорна низа успешно го представува македонскиот фолклор. Фолклорна низа тоа го прави преку презентација на македонските ора од различни региони на Македонија, преку прикажување на народните носии и нивните особености, преку зачувување и пренесување на македонската песна, орото, обичаите и се дава една поширока слика за културното наследство во Македонија како една сценска целина. Така, интересот кај младите постои и се развива, што мене ми представува особена чест и задоволство и гордост. Тоа го покажува фактот што оваа година имавме упис на нови 50 членови во нашето друштво. Тоа се деца кои што го сакаат фолклорот, тоа се деца кои што треба да бидат горди, што стојат на било која сцена каде што се изведува македонското оро, затоа што тие се чуварите на традицијата и токму преку нив фолклорот, традицијата ќе живее и ќе остане вечна. Еден од најголемите проблеми со кои што се соочува фолклорна низа е недостигот на машки играорци. Имаме девојки, но со машки играорци сме послаби. Дали кај нив постои тој стереотип дека фолклорот е помалку машка активност, повеќе женска активност, најверојатно е тој проблемот, но некако преку презентации од неодамна имавме еден проект Фолклорот живее меѓу нас, кој што го спроведивме во основните училишта во Струмица, се со цел да се привлечи таа машка популација и да се разбие тој стереотип дека фолклорот не е за машки, дека е повеќе женска игра. Фолклорна низа зема активно учество во општински настани, во региони во Македонија, во државата. Исто така имаме Ѓурѓовденските средби, сме активни учесници во Кочани, во Новосело. Морам да го спомнам фестивалот, еден од престижните фестивали во Чалакли, Паландово. Фолклорна низа не само што преку фолклорот ја представува општина Струмица, успева да ја представи и со учество на Струмичкиот карневал. Преку карневалот имаме доста настапи, Белоцрквенскиот карневал ни следи во блиска иднина. Во преговори сме да имаме едно патување на кај септември-октомври месец за Турција, па нешто ќе видиме на кај Италија сме во преговори, така да летото ни е исполнето. Имаме целовечерен концерт на Струмица Опен фестивалот, имаме доста активности и ангажман летен период. Финансиските проблеми, како кај сите културно-уметнички друштва, така и кај нас постојат, затоа што трошоците за носи, трошоците за патувања, за концерти се големи, а нашите буџети на друштвата се ограничени. Успеваме на некој начин да се покриеме преку спонзорства, преку чланарини, општината исто така ќе спомнам, градоначалникот на општина Струмица исто ни помага во тој дел, но финансиски за поголеми патувања треба спонзор.